Ноќеска во населбата Бончејца со истурање на масло помешано со шеќер врз клупите во паркот и корнење на штафните, уништен е паркот кој е сместен помеѓу зградите. Сликата која ја затекна утрово комуналците е повеќе од згрозувачка. Паркот во населбата е изграден по барање на жителите од самата населба. Според кажувањата на луѓе од блиските згради, едни го сакаат овој парк, на другите пак им сметал. Ова од причини што по полноќ се собираат младите и седат до раните утрински часови, а со тоа им создаваат проблеми на жителите. Како и да е, на ваков начин не се искажува револт спрема општите добра, без оглед која прави штетата, дали младите при своите ноќни седенки или пак оние на кој паркот им смета. Ова не е прв изолиран случај, години наназад комуналец има вакви проблеми што од несовесни граѓани, што од намерно уништување, што од недоразбирање помеѓу самите жители во населбите, каде се прават вакви општокорисни паркови наменети за сите генерации. Штетите на годишно ниво се големи, поправките и работата чинат пари, иако како јавно предпријатие комуналец се труди да им излезе во пресред на барањата и потребите на сите граѓани. Прилеп е еден од ретките градови каде се одржуваат 198.972 метри квадратни парковски површини. Со оглед на големиот терен и распространетоста на парковите во центарот, во населбите и населените места, од комуналец по кој знае кој пат упатуваат апел до граѓаните да се однесуваат совесно, одговорно и коректно кон комуналната инфраструктура, која е поставена на секаде низ парковите. Таа е изградена за нив, за нивните деца и внуци, да им служи за одмор и релаксација. Сигурно ваквото девијантно и неодговорно однесување и уништување на јавните добра заслужува јавна осуда и жигосување на поединците кои ги прават штетите, а за чие санирање потоа плаќаме сите од нашиот џеп.